Научниците препорачуваат жените, па дури и мажите да се вакцинираат против ХПВ. Противниците на вакцината укажуваат на несаканите ефекти. Светската здравствена организација и по вакцинацијата да се продолжи со ПАП тестови, бидејќи дејството не е 100%. Светот се уште дебатира за вакцината, која прв пат се појави во 2006-та и се уште не ги смирува страстите. Хуман папилома вирусот е најчесто пренесувана сексуална инфекција во САД. Американската здравствена асоциација проценува дека од 75 до 80% од сексуално активните американци ќе добијат ХПВ во текот на животот. Ситуацијата е слична во повеќето светски региони. Повеќе од 80% од африканските жени постари од 50 години наверојатно ќе бидат заболени од ХПВ. Американските истражувачи заклучиле дека вакцините против ХПВ ги заштитуваат и жените кои веќе биле заразени од вирусот. Една од непознатите работи е дали треба да се вакцинираат сексуално активните жени. Знаеме дека вакцината фантастично делува кај жените кои не стапиле во сексуален однос. Сега заклучивме дека вакцината им помага на сите, дури и кај оние кои преживеале болеста и имале операција, го спречува повторното појавување на вирусот. Германскиот научник Харалд Цурхаузен во 1976 година ја открил врската меѓу ХПВ и ракот. За тоа ја добил и Нобеловата награда за медицина. Тој сега препорачува вакцинирање против ХПВ и бара зголемување на свеста за проблемот. On the vaccine for various reasons. First of all, many people don't want to talk to their teenage daughters of a sexually transmitted disease, which it is clearly. Secondly, there are some, I would say quasi-religious reasons, because it's feared to some degree that if the vaccination may increase sexual promiscuity in another way. And there have also been reports of some serious side effects of the vaccine, which fortunately turned out to be not true, in fact. Во Америка во 2008 година се регистрирани 11.000 случаи на рак на грлото на матката, од кои 3.900 завршиле со смрт. Меѓутоа, противниците на вакцинирањето предупредуваат на несаканите ефекти. Во Америка се регистрирани 12.000 нуспојави од 23 милиони вакцинирани жени. Научниците кои се скептични кон имунизацијата предупредуваат дека ризиците се поголеми од придобивките. Постои вакцина против овој вирус. Значи логично, ако го немате вирусот, немате рак. Ако ја добиете вакцината, нема вирус. Значи можеме ли да кажеме дека тоа е вакцина против ракот? No, I don't think that's fair. Why not? That's not fair because Не е така, затоа што 90% од виралните инфекции не предизвикуваат рак. Од оние кои остануваат, само 5% предизвикуваат предканцерна состојба, за која треба долго време пред да се развие во рак на грлото на матката и која лесно се открива од пап тестовите.